Тер започнува 42-то издание на Републичкиот фестивал на народни песни и игри и Линденски денови Битола. Во рамките на истиот беше организирана изложбата «Танцот во уметноста» од авторот Јано Сейферт од Унгарија. Покрај богатата програма на овогодинешното издание на Илинденски денови, изложбата на фотографии го отсликува интернационалниот карактер на оваа манифестација. На прагот на 42-то издание на Републичкиот фестивал за народни песни и игри и Линденски денови, Националното установа Центар за култура продолжува и со својата меѓународна активност, бидејќи интернационалниот концепт и овие активности се доста значајни за овој фестивал, кој што покрај чува на македонската традиција, исто така презентира најновите светски трендови, традицијата и фолклорот на европските и светските држави. Во овој сегмент посебно ни е драго што остварихме една соработка со амбасадата на Република Унгарија во Скопје. Таа соработка резултира со една изложба која што е поврзана со богатиот унгарски фолклор. Таа изложба е насловена како «Танцот во уметноста», автор и фотографот Јанош Ејфер. Оваа изложба е резултат на добрата соработка помеѓу Центарот за култура и странските амбасади и конзулати. Соработка која оваа година имавме можност да ја видиме низ неколку интернационални проекти. Ова изложба е само продолжение на неколку други кои ги организиравме во текот на минатата година и на добрата соработка меѓу културните институции во Унгарија и Македонија. Би сакал да ја спомнам изложбата на фотографии на Јанош Ејфер, чии дела се изложени на вечерашната изложбата. Кај сите нив танцот и фотографијата се преплетуваат во хармонична целина. Во неа, од една страна, се виртуозите на сценката уметност, а од друга страна, на објективот се мајсторите на сликата во светлина, кои го претворат моментот во вечност, на кој и подоцна може да се навратиме и уживаме. Вечер битолчани ќе имаат можност да присуствуваат на свеченото отварање на 42-то издание на фестивалот и Линденски денови со почеток од 20 часот на ракометното игралиште. Пред тоа ќе се одржи традиционалното дефиле низ битолските улици со почеток од 18 часот. Со почеток од 22:30 часот ќе се одржи вокално инструменталната вечер Ехо од тамарите во Маказата. Викендов ќе уживаме во богатата програма на фестивалот и Линденски денови со почеток од 20 часот на ракометното игралиште. Во недела ќе имаме дополнување во програмата со прикажување на етнофилмови во Магазата од 22 часот и настап на ансамблите на Широк Сокак од 22 до 23 часот. Оно што е особено интересно е концертот на Лепи Сол Симфони. Концертот ќе се одржи во Хераклеа со почеток од 21 часот оваа недела. Влезот е слободен. Повеќе информации за Битфест имате можност да прочитате на нивната официјална нет страна bitfest.mk или на нивната официјална фан-пејџ страна на Facebook.